Сите баналности во обвинението ги разбирам, но се чувствувам за невин, одговори Бојан Јовановски на прашањето на судиката Совче Гаврилова Ефремова, дали е виновен за делата од обвинението за невладината меѓународен сојуз. Покрај Боки 13 и останатите обвинети, меѓу кои експод-председателката на СДСМ и на Собранието, Фрсина Ременски рекоа дека не се виновни. Судењето продолжи со воведни говори. Обвинителката Вилма Русковска посочи дека има несоборливи докази дека Бојан Јовановски како председател на Меѓународниот сојуз ги довел во заблуда бизнисмените Силјан Мицевски и Адриан Амзовски, дека ќе обезбеди државно земјиште за изградба на домови за стари лица, при што им зел околу 1 милион евра. Да формираш хуманитарна организација од самиот почеток да ја темелиш на лага, дека зад тоа стои Европската Унија и сите да ги убедуваш во тоа, е врв на еден девијантен ум, рече обвинителката Русковска. Што се однесува до парите кои се подигнати од страна на Лилјана Тодуровска и земени веднаш од страна на обвинетата Христина Блажевска, имаме точно, значи локацијски, од вештачењето на телефонот, дека завршуваат во куќата на неговите родители, мислам имаме и слика, имаме и локација. Има доста материјални докази. Воведен говор даде и адвокатот на Буки 13 Сашко Дуковски, кој е бранител на неговиот татко Миле Јовановски и обвинетата Христина Блажевска, но и самиот Бојан Јовановски, чиј воведен збор беше прекинат поради тоа што на два наврати му се слуши на неговиот татко. Иако дојде брза помош и судот даде пауза од 30 минути, сепак ситуацијата на Миле Јовановски остана влошена и поради тоа судот донесе одлука судењето да се одложи. Адвокатот Дуковски пред медиумите негодуваше зошто камерите го снимаат таткото на Буки 13 како го напушта судот. Супер, сетате се на некого како му е лошо. Сетате му се на некого како му е лошо. Тоа да му се сети. Со медиумите ќе се карате срамата. Леви, не личи на интегритетот што така. А личи како а тоа е ваша работа, како му е лошо. Што е ваша работа? Потоа тој изјави дека тие поседуваат докази дека постапката за меѓународниот сојуз е фингирана, која се поведува под кривичното дело измама. Не може да биде измама нешто кое што е подкрепено со илјадници писмени документи, обраќања, меморандуми за соработка. Не може тие лица кои што се наводно измамени да изјавуваат официјално дека нигде нема никогаш не претрпели измама. Како неосновано обвинението го отфрла и експратеничката Ременски, која обвината дека преку својот углед влијаела двајцата бизнисмени да се приклучат кон проектот на Буки 13. Сето тоа што беше наведено и во таа една реченица како обвинување кон мене од страна на јавното обвинителство е комплетно неосновано и неможно да се докаже, имајќи во предвид дека ниту едно действие кое што сум го имала јавно по однос на одредени активности поврзани не само со меѓународниот сојуз, туку и со други невладени организации, не се кривични дела и не може да бидат кривични дела. Наследното рочиште кое е закажано за во четврток со воведен говор треба да проложи Буки 13, а потоа и обвинителите Фросина Ременски и Јасна Мандич.